Преминуваме на тема медицина. И особено ми е драго што имаме можност да имаме гости на еден од помладите доктори, кој што е на Универзитетската клиника за кардиологија. Ке зборуваме со доктор Филип Јанушевски, поточно, еве го докторот, добро утро, на тема пейсмейкер. Пейсмейкерот им го продолжува нормалното работење на срцето на милиони пациенти во светот, но многу прашања и за тоа како функционира и каков е начинот на живот на луѓето кои што имаат пейсмейкер. Добро утро, официјално. Докторе, ајде прво да објасниме што е пейсмейкерот. Иако вака можеби чудно звучи, но верувам дека има и народно објаснување, да го доближиме повеќе до народот, која е неговата улога? Што тој значи? Така, пейсмейкерите се, добро, англиски е називот правиме чекор или тој што го прави чекорот, меѓутоа тоа се медицински уреди кои што се користат за опарување од спората срцева работа, која што може да настане само и заради начинот за создавање на импулсот и заради начинот на спроведување на импулсот во срцето. Така да, ако срцето го земеме како една куќа, живеалиште, проблемот е во електрониката, во струјата, не е проблемот во одводот или канализацијата, како што народно кажано, да. Да, но какви луѓе има индикација за поставување така, на овие апарати најчесто се измислени пред околу 60 години, овие апарати, и тие се стават кај пациенти кај кои што е докажано тоа заради симптоматологијата, е докажано спора срцева работа. Најчести симптоми на кои што се жалат овие пациенти се замор, гушење, вртоглавица, губиток на свест, може да имаат градна болка. Тоа се симптомите со кои што се манифестираат. Како ги диагностицираме? Наједноставно се правени само на електрокардиограм, на кој што верифицираме дека има нарушено создавање, односно спроведување на срцевиот импулс. Добро, но верувам дека кај вас веќе тоа предено во рутинска диагноза, во поставување на диагнозата, но во делот на поставување на пейсмейкерите. Како оди таа тој хируршки запад ли? Тоа е хируршки запад. Може да се рече дека е минимална хирургија, минимално инвазивна хирургија. Самата процедура трае околу сат-два максимум. Сега се разбира, ако нема компликации, може да трае подолго, меѓутоа час до два. Апаратот се става под кожата во пределот на градниот кош од левата страна. Се користи со локална анестезија, пациентот е свесен, контактибилен, цело време разговараме додека сте за време на процедурата или ако има некаква потреба од пациентот, соработуваме со него. Се користи венскиот систем на раката и преку него се ставаат електродите во срцето. Тоа е тоа, што посебно за процедурата. Да, она што го најав е дека им го продолжа нормалното работење на срцето на милиони пациенти во светот. Кај нас, која е стапката на, да речеме, на пациенти споредбено години, еве, се зголемува ли бројот на пациенти? Секако дека се зголемува, како што расте нашата популација, како што старе додошто нашата популација, така се зголемува и бројот на пациенти кои што имаат срцеви заболувања, меѓу нив и оние кои што имаат нарушување во спроводниот систем. На светско ниво се стават отприлика 6.000 пейсмейкери годишно, а во нашата земја таа бројка е околу 600 пациенти. Така, што би значило тоа споредбено години, дека се зголемува бројката? Да, таа бројка е околу стандардна, кај нас со 600 до 800 процедури во текот на годината, од кои што дел се и замени на тие пейсмейкери кои што биле ставани пред 10-15 години. Така веќе кога споминавте и замена, колкав е временскиот период кој што од кога се поставува, се носи тоа? Така, животниот век на апаратот е до 10 години, од 8 до 15 години некоја средина, меѓутоа како што се менува технологијата за сите медицински девајси, така и за пейсмейкерите, колку повеќе опции се ставени за да работат на располагање на самиот пейсмейкер за да следи функцијата, така толку повеќе се трошат и тие апарати, меѓутоа животниот век од прилика 8 години е минимумот. И како препорачувате, докторе, пред, да речам, некои 9 години се доаѓа на проверка? Не, контролите првата контрола се прави на 4 недели, на месец дена после имплантацијата, тогаш очекуваме дека и самата електрода зараснала за ткивото и самиот апарат се го прифати лежиштето каде што е лоциран. Така. И тогаш ќе правиме првото програмирање на апаратот, затоа што самиот апарат не само што создава импулси, дава импулси, меѓувреме ја следи и континуирано ја следи како монитор на срцето што во основа се случува во миокардот. И го програмираме спрема потребите на пациентот, самиот апарат. Тоа го правиме на првата контрола, потоа наредна контрола вообичаено е на 6 месеци и
се додека правиме годишни контроли, се додека не се јават некакви проблеми кои што се би биле поврзани со апаратот, дали тоа е настан кој што ние го верифицираме кај пациентите, не поврзан само со пейсмейкерот или пак настан иницииран од самиот пациент. Добро, доктор, колку е нормален начинот на живот со пейсмейкер? Сосема нормален. Да, тоа сакав да ја прашам, сосема нормален во делот на активности, во делот на физичка активност, што се препорачува? Начин на живот, се менува ли многу начинот на живот на пациентите кои што го во моментот на почетокот кога се става пейсмейкер, додека дојдеме до индикацијата за ставање на пейсмейкер, повеќето пациенти се уплашени зошто се става апаратчето, како јас би живеел со тој апарат, дали ќе можам да се навикнам на секојдневните потреби, дали ќе можам да да копам во нива, да продолжам да го работам тоа што го работам. Да, оди малце потешко, тоа е првата недела додека да се навикнете. Секако е сепак е хируршка интервенција, да, се прави рез, тоа боли додека се раздвижи раката. Меѓутоа тоа процес на оперување од недела до 2 максимум, тој процес на оперување, потоа пациентите се враќаат на нормалните активности, ние ги охрабруваме тоа да го прават што почесто, затоа што знаеме и пациенти кои што ги чуваат рацете, па потаму се уваат болки, па секоја промена на време ќе чувствуваат многу повеќе од што треба да ја чувствуваат и повеќе се плашени, повеќе ги плаши тоа, меѓутоа уште во текот на процедурата ние ги справаме за бидејќи разговараме со пациентите, ги справаме за животот понатак и секоја контрола тоа понатаму го обновуваме или пак за некој друг тековен проблем кој што имале во меѓувреме во постојната контрола се јавува дека треба да оди на заболекар пациентот, па што како и со тоа. Оно што се подготвував за разговорот, па по социјалните медиуми малку повеќе во оние групи за каде што повеќе има пациенти, се бараат докторски совети, па се даваат искуства и едно од прашањата што беше добро како работи тој, треба ли да му се менуваат батерии? Сега можеби тоа многу народски, претпоставам дека такви прашања и вам ви поставуваат. Луѓето исплашени се, не знаат како работи самиот апарат, па може ли да се расипе апаратот од текот и така натаму. Така, пейсмейкерот се состои од два дела. Едното е куќиште во кое што се сместена батеријата, таа која што испорачува струја, таа е литиум-ион батерија со долг животен век. Има микропроцесори кои што се струјникува, кои што ја следат континуирано, го одредуваат, кои што се дел логика за апаратот, а дел се логика и за генерирањето за создавањето на импулсите. И има електроди кои што влегуваат во срцето, кои што директно испорачуваат таа енергија која што дадена од апаратот. Тоа што се менува при замена на апаратот, се менува само батеријата и на таа очекуваме дека се троши таа батерија, таа литиум-ион и таа е сместена во куќиштето. Сето останато е рачунете толку висока технологија што не верувам дека нешто се расипува или тоа би било еден на серија од 1000 милиарда изработени пейсмейкери кои што во фабрички се изработиле, па тоа да се расипи, така да не очекуваме. Да, верувам дека е дел од прашањето што ви ги поставуваат и тие. Не, немаме такви прашања. Добро, спремни си да ја немаме такви прашања, тоа. Добро, докторе, постои ли во делот ослабува срцето? Оние кои што доаѓаат постојано во изјавите сега, го слушам тоа, повозрастните пациенти, но има ли некои кои што се помлади пациенти, кои што можеби имаат наследен фактор, што влијае се за да дојде до таква индикација да треба да се постави пейсмейкер? Да речеме кај нас во случаите, колку е во години најмладиот пациент, а колку е да речеме и оној највозрастниот на кој што така, ние на нашата клиника работиме претежно адултна популација, се работи би тоа на возраст до постојна замена на пейсмейкер што се правеле на пациенти од 95 години. Така веќе го носел, да, заради некоја друга индикација, мислам била поставена индикација, таа што се заменува апаратот, меѓутоа секако работиме возрастна популација, се разбира заради бројните ризик фактори кои што ги има пациентот, заради структурното нарушување на срцето, али секако имаме млада популација, најмладиот пациент негде бил на 15-16 годишна возраст, кој се или има вродено нарушување во спроводниот систем, има некоја друга вродена аномалија која што секако го зафатила испроводниот систем на срцето, претходно оперирани тие пациенти, и доаѓаат како стараат, така им се влошува симптоматологијата, тие вообичаено додека се млади тоа се аклиматизира тој организам, меѓутоа како што стануваат повозрастни, како што се зголемуваат потребите на срцето, така и се поставува кај индикација за ставање на апарати. За младите пациенти некако малце се поспецифична патологија, затоа што повеќе пати во текот на животот, сега за прв пат еднаш се става тој апарат, меѓутоа повеќе резови од истата страна, малце естетика. Така. Тоа може да влие, меѓутоа секако се живее со апаратот кога ќе видиш дека
Какав бенефит има тие од користењето со самиот апарат, тој да од естетиката некако и се надминува. И сега, што е пресудно за намалување на работата на срцето? Го споменавме на следниот фактор, но влијае ли, кој е попресуден начинот на живот или пак други некои индикации се повеќе влијателни како срцеви аномалии, вродени и така натаму? Не. Ние општо гледаме тоа, сите фактори се влијателни. Нашите пациенти кои што се срцеви пациенти ги советуваме исто како за пациенти кои што имаат коронарна болест, така и за нашата популација, тоа да се води здрав начин на живот, да се престане со пушење, адекватна диета и исхрана. Така да сите тие препораки кои што важат за сите останати срцеви за болни, така важат и за нашата патологија. Добро, споминавте дека брзо се враќа човекот во нормалниот, ајде ќе ставиме под наводници начин на живот, иако ќе му се промени сигурно на подобро. Колкаво е време траењето на опоравувањето од кога ќе излезе од кај вас? Велите 2 недели почнува и раката да функционира се, но понатаму да почне, велите, му велиме да спортува, да се храни здраво, да пешачи. Како така, ние сето тоа го ставаме во временски интервал на зараснување на самиот апарат на фитинг во телото, како што да изгледа тој апарат. Значи тоа е се 4 месеци, 4 недели, тоа е 1 месец. Али секако ги советуваме пациентите можат да возат кола тек недела дена после интервенција, слободно да возат кола можат. Особено оние пациенти кои што се професионални шофери после 1 месец. Така. Најнормалните активности ништо не му е забрането на тие пациенти, секако месец дена додека да зараснува електродот и додека да се смести апаратот, нагли покрити со раката се забранети. Тоа не значи дека не сме да ја движи, да ја подигне раката во висина на рамото, слободно дека може да ја подигне, меѓутоа нагли покрети како спортови кои што барат нагли покрети како тенис да речеме. Добре ве го споминавте. Пинг-понг, пливање. Тие спортови кои што барем во овој период до месец дена додека да зарасне се избегнуваат, исто така се избегнува спиење на таа страна. Се разбира во текот на ноќта ако се заврти никому ништо, тоа нема да се измести апаратчето, не излегува туку баш така. Да. Така да после тоа се најнормално функционираат. Во поглед на кои медицински интервенции смеат да ги прават тие пациенти, тие смеат да ултразвук, рентгенграфија може да прават, компјутерска томографија може да прават, нему е контраиндицирано. Сите стоматолошки интервенции исто така не се забранети. Кај пациентите едино што е забрането е магнетот. Добро. Меѓутоа новите уреди кои што се за магнетна резонанца, за снимање со магнетна резонанца и самиот апарат, со самата батерија и самата електрода го поддржува тоа, така да тие слободно можат да се снимаат да го направат тоа испитување. Значи, до толку оди медицината напред и во тој дел. Сведоци сме дека оди медицината напред во светски рамки, но и кај нас. Особено кај вас на Универзитетската клиника за кардиологија. Се направија веќе колку успешни операции на пресадување на срце. Така. Да. Се радувавме на првата, но веќе како рутина да стана тоа, постојано слушаме се направи уште една и навистина многу ни е драго што е тоа така. Ги следиме светските трендови, но од друга страна, докторе, одиме напред. Но од друга страна, ризикот од смртен исход, од кардиоваскуларните проблеми кај човекот, навистина е многу висок процентот. И сега некако доаѓаме од крајност во крајност. И каде мислите дека е причината тука за тоа? Дали можеби недоволната, ќе ставиме под наводници, нехигиена за здравството на човекот, водење грижа за редовни прегледи, за можеби ако има проблем, па доколку се јави проблем, веднаш да се направи преглед. Каде мислите дека е проблемот? Еве, според работата со пациентите, доаѓаат ли доцна кај вас? Така, нашата патологија, мислам, на клиниката е поделена на дел на превентива, дел на лекување на на причината која што довела до тоа заболување и после тоа секако оди понатамошна секундарна превентива. Викаме веќе кога се десил тој настан, продолжуваме понатаму со превенцијата. Кардиоваскуларните заболувања, точно се број еден причина за смртност, тоа нема да се смени, доколку би се сменало, нашата популација би била стара со векови, па би биле сите метузалеми. Така да тоа сигурно нема да се смени, меѓутоа и медицината оди напред во се повеќе тоа да го превенира во порана возраст, а секако да го продолжи квалитетот на живот на пациентите. Да, но сепак медицината оди напред, а пациентиве нели доаѓаат на време?
Кај нас доаѓаат на време, да, свеста е зголемена кај народот. Мислам, во поглед, јас 10 години на клиниката сум, веќе 10 години на клиниката, и среќавам и млада популација на пациенти кои што се со некои други побенигни заболувања. И редовно прават контроли, посвесни се за здравјето, доста пратат интернет, не дека не треба да се информира пациентот, секако дека треба да се информира, и така да доста се ажурни околу својата болест. А така не дека треба да се лечиме на интернет, но треба да дојдеме кај вас. Секако дека да. Тоа што слушам дека навистина е зголемен процентот велите на млада популација која што на време доаѓа и се прегледува. Има, да. А во поглед на постојано слушаме еве и во делот и на ковид, еден како најголем ризик фактор беше, се разбира, и обезноста, па срцевите проблеми, работата на срцето се намалуваше и така натаму во развитокот на ковидот. Во проценти и во делот во кој што работите со пациенти, зголемен е бројот на проблеми со кардиоваскуларни проблеми? Мислите во ковид популацијата? Да, и со ковид. Мислам дека друга димензија ни даде ковидот. Тоа значи дека ние не сме се лекувале, мислам сме немале хигиена општо, не само за кардиоваскуларното здравје, туку за општото битење, така да специјалистички прегледи не сме правеле редовно, да провериме се. Не да провериме се, не бараме спет, него да водиме еден здрав начин на живот. Ковидот ни даде, мислам, во таа рамка не доведе да не сме свесни општо за добро да се чувствуваме, со други зборови кажам, но не е само да било срцето во прашање или да биле белите дроби во прашање, него за општо да се сеќаме добро, нешто што сме пропуштиле, што сме биле залетани по други работи, на основата сме го пропуштиле. Може би добро направил, не освестил, па сега велите и редовно дајат на преглед. Да. Дури превентивно. Да. Докторе, ви благодарам за разговорот. Навистина ми беше пријатен разговор. Се надам дека ќе ве гледаме почесто кај нас. Може би и на други теми, се разбира. Навистина одите многу напред во делот на техниките, во делот на совладување на проблемите кои што излегуваат кардиоваскуларните проблеми, како Универзитетска клиника за кардиологија, и убаво е да дојдете кај нас, малку повеќе да објасниме и за народот што се како се прави. Прави. Благодарам.